Poštovani prisutni, poštovani prijatelji, podržavači na socijaldemokratskata ideja, poštovani koalicijoni partneri. Najprvi jedna golema blagodarnost od našata drugarka Šekerinska, što dojde i ovaj pat da napravim jedan uvod o našata pobjeda koja što ga napravime site nije zajedno na 24. mart v Kumanovo i ćemo kažeme na Grujevski da nema da mu dozvolime da v Kumanovo našte pari gi troši na beton i bronza. V Kumanovo imam jedan spomenik, tamo imame nekoj stari spomenici, tije ni se dovoljno, može bi ušte nekoj koji će bide za nekoj značajni lica od kumanovskata istorija, no ništo poveće. Ona što bi sakalo od ovde da poračam, bideći gledam mnogo mlade ljude, da kažem neka istite se na Vinstinski otpad i lajkote kaj nas. Затоа ве повикувам сите денеска да кликнете на новата фан страна за советничката листа на СДСМ Куманово, Сојузот за Едината и да го дадете вашиот вистински лайк со една огромна подршка. Ке дадете лайк на луѓе кои што се заложија да во иднина видат непривилегирани граѓани на општина Куманово, туку народни слуги. Луѓе кои што вашата идеја мисла ќе ја спроведуваат во органите на локалната самоуправа, а нашиот кандидат, сегашен иден градоначалник на Куманово, Зоран Дамјановски, ќе ги спроведува програмите кои што ние ги носиме и ќе ги носиме во идеја. Од тука сите јавно ве повикувам, од денеска ова место, да биде полно со луѓе, да го красат млади и насмејани лица, да им покажеме на оние кои што со тони и шлепери делат пропаганден материјал по Куманово, дека не е се во хартијата. Луѓето повеќе веруваат на збор, но чесен збор, него напишан збор. Затоа уште еднаш, да живее СДСМ, нашите коалициони партнери, Куманово, Република Македонија.